Опаѓа бројот на новопозитивни и хоспитализирани лица со ковид-19 во Струмица. Директорот на Општа болница од Струмица, доктор Наке Гогов, вели дека во моментов хоспитализирани се само 10 лица, а околу 40 се на дневна амбуланта. Доаѓаат, ја примаат терапијата и си заминуваат дома. Од управата велат дека ги имаат навремено набавено сите потребни лекови, како и доволно кислород кој е потребен на пациентите. Во изминатите 24 часа во ковид центрите во Скопје се хоспитализирани 52 нови пациенти поради компликации од коронавирусот. Вкупно 345 лица, сомнителни и потврдени за ковид-19, се лекуваат на инфективните оддели во главниот град. Голем дел од пациентите се на кислородна поддршка. Бројот на приеми во изминативе денови е намален и утрово, до 8 часот, имало 100 слободни места, а се очекува во текот на денот, по направените исписи на оздравените пациенти, да се ослободат и дополнителни места. Сите инфективни оделенија имаат довод на кислород и можат да згрижат пациенти кои имаат потреба од кислородна поддршка, велат од Министерството за здравство.